Почетокот на 90-тите години се голема пресвртница во историјата на Македонија. Југославија се распаѓа бурно, а единствено Македонија ја остварува својата независност без војна. Во тоа време Џорџ Сорос, воден од филозофијата на Карл Попер, дека нема идеологија која е врвен арбитер на вистината и дека општествата можат да цутат само доколку дозволат демократско владење, слобода на изразувањето и почитување на човековите права. Одлучува да формира своји фондации во поранешните југословенски републики, вклучително и во Македонија, чија пак мултиетничност му е особено важна. Таа 92-та за прв пат е регистрирана фондацијата во Македонија и како дел од мрежата фондации и отворено општество веќе 30 години е посветена на градење динамично, толерантно, отворено општество во кое има место за сите. Започна да се формира така наречениот совет на фондацијата Отворено општество, кој што кога го запозна Џорџ Сорос реши дека тоа ќе се претвори во Институт Отворено општество и ќе се регистрира по домицилните наши закони и ќе функционира како и во другите земји на југоисточна Европа. Јас бев председател на тој фонд. Разноликоста во националноста, во областа во кој што делуваат тие луѓе, јазикот кој што го зборуваат, му се допадна на Џорџ Сорос и на своето заминување, пред да се качи во авионот, му кажа дека тој формира фонд Отворено општество Македонија. Јас би сакала да ги поздравам. Прво, сите луѓе со кои работев, значи луѓето за кои работев, луѓето со кои работев, особено на Бека Вучо од канцеларијата во Њујорк, која што ја добивавме на секој повик телефонски. Имавме преубава соработка, се разбира и на Владе Милчин, кој што сето ова го обмисли. Во тие кризни времиња, Џорџ Сорос и одобрува кредит на Македонија во износ од 25 милиони долари за набавка на нафта за грејење, што беше прв кредит воопшто за Македонија. Со ова, Сорос праќа јасна порака до меѓународната заедница и до финансиските институции дека Македонија е кредитоспособна држава, која има перспектива и на која треба да и се помогне. Јас не сум македонец, немам никакви деловни врски со Македонија, ниту пак имам намера да воспоставам. Во Македонија имам фондација, Фондот Отворено општество на Македонија, исто како што имам фондации и во 17 други посткомунистички земји. Овој заем го давам само и единствено, затоа што мислам дека опстанокот на Македонија како мултиетничко и отворено општество представува витален интерес за Европа и за целиот свет. Во тоа време, фондацијата се уште работејќи во режим на криза, дополнително помага да се премости ембаргото преку организација и финансирање на 40 авионски летови за превоз на земјоделски производи до Словенија, но и организација на така наречен зелен коридор, со што се овозможува копнен превоз на стоки до пристаништата во Албанија и потоа поморски превоз до Хрватска. Одобрена е и хуманитарна помош од над 2 милиона долара со кои се овозможи функционирање на македонското јавно здравство. Посебна тешкотија ни представуваше од кога ќе стигнат лековите, значи стигнува огромна количина. Прво, каде ќе ги сместиме и потоа да ги дистрибуираме до институциите што ги порачале. Многу често пати се случуваше да немаат превозно средство за да си ги земат лековите. Јас тогаш се снајдов и едно поткровје кое што го градевме над болницата, ги распределивме лековите тука и ги викавме институциите кон нас за да си ги земат лековите што си ги порачале. Со голема радост се дочека таа помош, се опушти народот. Грција прогласува ембарго врз Македонија. Ги затвора Солунското пристаниште, железничките и друмските гранични премини и генералниот конзулат во Скопје. Македонија се наоѓа приклештена од санкциите на Обединетите нации на север и грчкото ембарго на југ. Годините на кризата клучно беше и ние реагиравме веднаш.
за да можат луѓето да бидат присутни на конгреси, на симпозиуми, на студиски престои, да одат на стипендии. Паралелно со таа наша поддршка за истражувачки проекти, за студиски престои, за постдипломски и докторски студии, ги поддржавме напорите на еден тим од Природно-математичкиот факултет, кој многу брзо реагираше, а и нашиот управен одбор експресно брзо ја одговори на нивното барање да се обезбеди, ако сакате, архитектурата и структурата на таа академска мрежа во комуникацијска смисла на зборот. Колку е тоа значајно, говори фактот дека Марнет всушност е сега институција, јавна институција. Плановите се големи и амбициозни. Да се афирмира концептот за Македонија како демократска држава на сите граѓани, да се стимулираат иницијативите за соработка меѓу балканските држави и да се помогне во процесот на поврзување на Македонија со Европа и светот. Но со големите планови и очекувања доаѓаат и големите искушенија. Регионот комплетно се дестабилизира. Започнува војната во Босна. Македонија се наоѓа во неочекувана и незавидна позиција, а со тоа и фондацијата се соочува со нов предизвик – да им се помогне на бегалците од завојуваната Босна. Веднаш по почетокот на војните дејствија во Босна и Херцеговина, господинот Сорос издвои фонд од околу 10 милиони долари, кој што беше наменет да им ја олесни барем малку состојбата на луѓето од Босна и Херцеговина, кои што најдоа прибежиште од ужасите што се случуваат таму во некои од бившите југословенски републики. Овој фонд се реализираше преку неколку фондации, меѓу кои Македонската фондација, која што обезбеди хуманитарна помош за бегалците кои што беа сместени дали во камповите, во бегалските кампови или во семејства на роднини и пријатели овде во Македонија. Во Даре Бомбол и во Чичино село беа формирани центри за кризни состојби на деца и млади. Влетавме во нешто за кое, велам, предходно немавме искуство со трауми од војна, но добивме можност да бидиме отворени за понатаму за реформи во менталното здравје. Работевме на експресија на нивните емоции и мисли низ цртеж, низ играње на улоги, низ некои заеднички физички и ментални вежби и активности. На крајот на март 1999 година Македонија повторно се соочува со бегалска криза, овој пат од многу посериозни размери. Илјадници бегалци од Косово дојдоа на граничните премини. Возови полни со луѓе завршуваа на меѓуграничните премини на Блаце. Бомбардирањето на Србија од страна на НАТО го интензивираше процесот на напуштање на Косово, вклучувајќи ги ромите од Косово кои се упатија кон Македонија. Фондацијата во тој период одлучи да ја промени својата стратегија и да ја насочи дел од своите ресурси, односно најголем дел од своите ресурси и знаење да одговори на новонастанатата ситуација. Имаше преку 100 тогаш донатори од различни профили. Во овој случај сакам да нагласам соработката што имавме со Швајцарската агенција за соработка и развој. Таа наша соработка резултираше со отворање на првата мрежа на центри за поддршка на невладини организации во 4 македонски градови, кои потоа пак една сериозна агенција, Европска агенција за соработка и развој го продолжи тој проект и основавме уште 8 такви центри за поддршка на невладини и поддршка на граѓанското општество на локално ниво. Во тоа време со нашите колеги од Косово отворивме во Тетово и во Гостивар 2 центри, детски креативни центри во кои што нашите колеги од Косово работеа со нив и тие дечиња кои што доаѓаа од Косово, кои што беа сместени во семејствата во Тетово и во Гостивар, имаа можност секојдневно да одат во детските креативни центри и да го поминуваат таму времето на креативен, забавен и образован начин. Беа организирани детски градинки во камповите, беа делени книги, беа делени весници на македонски, српски, албански јазик бесплатно во камповите се организираа представи за најмладите. Дојдовме до идејата да се оснива као некој
некој вид театар, бидејќи театарот ние сакаме да го користиме како терапија, да успееме или да се обидеме колку толку да намалиме од сите трауми што децата ги има вкусено, што се кажува, или видено. И ние формиравме театар кој го нарековме Шпреса, надеж. За време на косовската криза имаше околу 17.000 ученици, основци, кои што ја следеа наставата во основните училишта во градовите каде што тие беа сместени. За сите овие 17.000 ученици ние обезбедивме бесплатна ужинка која што ја добиваа за време на големиот одмор заедно со сите соученици. На почетокот на косовската криза ромите и поддршката на ромите не беше во фокусот на вниманието на меѓународната заедница и на донаторите. Фондацијата вложи многу напори да обезбеди комуникација прво, а потоа и координација помеѓу донаторската заедница и многуте ромски невладени организации и здруженија од Македонија кои што се обидуваа на различни начини да им помогнат на бегалците роми. Фондацијата поддржа повеќе од 20 ромски невладени организации во обезбедувањето на и дистрибуцијата на хуманитарна помош, која што се состоеше од храна, лекови, кебиња, облека, средства за хигиена и така натака. Фондацијата исто така обезбеди средства за околу 300 деца ромчиња да посетуваат предучилишно воспитание и образование, заради тоа што сметавме дека ако на децата кои што немаат исти такви образовни можности како и сите останати деца, дека многу ќе им помогнеме да полесно го направат тој премин и да одат во основно училиште. Во тој период фондацијата исто така им пружи рака и на нашите колеги од тогашната канцеларија на фондацијата на Косово, кои што дојдоа скоро година дена и повеќе да работат заедно со нас во нашите канцеларии и од нашите канцеларии да ги извршуваат своите активности, да им помагаат на нивните граѓани. I tërë stafi i Fondacionit Kosovës për shoqëritë hapur gjatë kohës së luftës në Kosovë ishte deportuar në Maqedoninë e Veriut. Dhe kryesisht ishte vendosur në Shkuperat e Top. Gjithë jetonin me brengat tona të shumta familjare, që me domos i sjell statusin i refugjati si tillë, por ishim të përcaktuar të ndihmonim një krizë të thellë që e solli lufta e Kosovës. Brenda një kohe të shkurt, kolegët tanë në New York dërguan edhe Beka Vuçën në Shkup, për ta na ndihmuar që ta vendosim një program që e quajtëm Kosovo Refugee Program in Macedonia, i cili së shpejti u bë realitet. E kishte buxhetin e vet, zyret brenda zyreve të fondacionit në Shkup, i ndihmuan gazetarët e dëbuar që të raportojnë për mediat ndërkombëtar për luftën dhe refugjatët. Por, nëse e marrim nga ana e ndritshme, në Shkup u kalitëm shumë, si staf dhe na duhej një eksperiencë e tillë, sepse pas kthyrjes në Prishtinë na pritin shumë sfida tjera që duheshim t'i kapërcenim. Вооружениот конфликт беше драматичен предизвик за Македонија. Атмосферата беше крајно вжештена, кружеа разни шпекулации за поделба на земјата, а во одреден период поради настанатиот медиумски мрак, јавноста едноставно не ги добиваше потребните информации. Особено беше важно граѓаните да зачуваат ладна глава во тие турбулентни времиња. Порастот на националистичките наративи побаруваше итна акција од граѓанското општество. Обезбедувањето на соживот беше клучен. Кога се случи гранатирањето на антемскиот столб над Кале во Тетово, се случи и медиумски мрак. Единствената програма која што граѓаните од Тетово, Тетовско и Гостиварско можеа да ја следат, беше програмата на МТВ. Фондацијата преку својот конзорциумски фонд набави група, еден поголем број предаватели за сите грантисти на програмата за медиуми, кои што емитуваа програма таму, по 6 дена од гранатирањето до пуштањето на телевизискиот и радио сигнал беше прекинат медиумскиот мрак кој што се случи заради таа ситуација. Една од активностите кои ми ја направивме заедно со една партнерска организација од Тетово, почнавме Daily Digest да правиме, значи информатор дневен,
каде што ангажиравме и новинари кои собира информации, кои институции работат, кои институции не работат. Успеавме да одговориме барем во оној дел кој што информации за тоа кои услуги се достапни во заедницата. Правевме отприлики неколку илјади од тие кратки информатори беа тие од две страни А4 формат, кои ги делевме по места каде што во тоа време највише се продаваа весници. Знаете, беше време кога немаше социјални медиуми, информациите мора да се добијат по писмена форма или преку електронските медиуми. На тој начин може граѓаните во реално време да видат дали има воени дејствија, нема воени дејствија, дали може да се движат, не и така натаму. Најголемиот атак што го направи практично беше растичката недоверба помеѓу македонците и албанците. Во тоа време и исклучително беше важно граѓаните, граѓанскиот сектор, граѓанските активисти, напредното, прогресивното општество да биде сплотено, да биде гласно, да биде видливо и токму во таа насока беше и Доста е и потоа малку подосна и Моќта е во народот. Доста е имаше не само огромна символика со црната точка на белата површина, имаше и голема масовност кога станува збор за мобилизација на граѓанските организации во Македонија. Целта на платформата и на целото тоа и на целата кампања практично беше да се предупреди на катастрофата која надвиснуваше над Македонија со избувнувањето на вооружениот конфликт во 2001 во нашата држава, а воедно и да каже гласно јасно дека ова безумие треба да престане. Моќта е во народот својата видливост ја покажа и за време на изборите, после конфликтот кој што така беше многу клучен и значаен и во тој период токму заради сплотеноста, заради видливоста, заради моќта, заради енергијата која што се појави, односно која што избликна на некој начин, дури голем дел од јавноста беше изненадена, велеа од каде излезе сега граѓанското општество, од каде сега излегоа толку многу активисти, но навистина тоа беа клучни моменти кога сите сили мора да се поврзат, да се сплотат и да се бараат промени кои што ќе водат кон демократија. По склучувањето на рамковниот договор ние го преведовме на македонски јазик и го отпечативме во 100.000 примероци, брошури кои што беа дистрибуирани преку печатените медиуми низ цела Македонија и преку граѓанските организации членки на граѓанската акција Доста е. По подпишувањето на рамковниот договор започна всушност оваа кампања, чии што основни слогани беа колку добра може да собере една рамка, каква рамка е добра за сите нас и колку добра може да биде една рамка. Оваа кампања го потенцираше значењето на соживотот, на мултиетничноста, мултиконфесионалноста во оваа држава. Големата рецесија што се случи во 2007 година резултираше со колапс на многу финансиски институции и падови на берзанските пазари ширум светот. Европа, а и Македонија, не останаа имуни на економската криза. 2009 година Џорџ Сорос го основа ургентниот фонд од $100 милиони за земјите каде се активни фондациите Отворено општество, за да им помогне на ранливите групи и младите да се справат со ефектите од глобалната финансиска криза. Ургентниот фонд за помош на загрозените граѓани, мали занајчи, организации невладени, го објави Џорџ Сорос некаде во половината на 2009 година и го покриваше периодот на кризата 2009 до 2011 година, значи околу 2,5 години. Македонската фондација абсорбираше од тоа околу $3,6 милиони. Од тоа се направија 30 помали проекти до $25,000 и 8 поголеми проекти. Проектот беше иницииран по донесувањето на Законот за постапување со бесправно изградени објекти во 2011 година. Ако се сеќавате, тој закон во тоа време трпеше некако спротивставување, меѓутоа потоа беше прифатен и надоградуван од влади со различна идеолошка ориентација, тој е активен и ден денес во некоја форма, што само потврдува колку далекосежна беше одлуката на Фондацијата Отворено општество во тоа време да ги поддржи активностите поврзани со легализацијата на оваа ранлива група граѓани во Македонија. Можеби беше сон за мене и моите колеги од Национален ромски центар
да седнеме со едни познати луѓе кои многу ги почитувам до ден денес, Славица Инџевска и господинот Зоран Сали, и после тоа на еден официјален, многу медиумски, јак, промотивен, со јак нагласок дека и ромите се дел од оваа земја и дека ромите имаат право да ги легализираат своите домови. Во 3 или 4 години колку што се спроведуваше проектот, поддржавме повеќе од 1200 семејства да ги легализираат нивните домови, а во втората фаза на проектот неколку десетици семејства кои што претходно ги легализираат своите домови, добија шанса да ги реновираат, реконструираат со обновлив фонд кој остана во наследство по спроведувањето на проектот. Не можам да ви кажам, тоа беше вистинска радост. А па на селбите, кај што ќе отидеме? Значи, едноставно, фондацијата Отворено општество, и морам да го спомнам и господинот Џорџ Сорос, како и ромската програма од Будимпешта, имаше и уште некој друг, кој не поддржаа, ни дадоа таа енергија. Во времето на економската криза во 2009, 10 па и 11 година, Фондацијата Отворено општество Македонија аплицираше за дополнителни средства на така наречениот Соросов ургентен фонд за надминување на последиците од економската криза, со цел да се обезбедат дополнителни средства, околу $1.000.000, кои што беа наменети за купување училишен прибор за ученици од семејства во кои што родителите загубиле работно место или станува збор за еднородителски семејства, деца од семејства со повеќе членови кои што има проблеми нели во покривањето на оние трошоци што се дополнителни, кои што се невидливи нели за едно семејство, меѓутоа сепак постојат. Проектот за младенска независност беше токму насочен кон младите, најмногу кон студентите, каде се поттикна младинскиот активизам и младинското учество преку промоција на финансиска, културна и политичка независност меѓу младите. Овој проект им овозможи на многу млади студенти и абсолвенти да успеат да најдат својата прва работа, а воедно да се стекнат и со работни вештини и знаења кои што до тогаш, да речеме, немале можност да ги стекнат во формалното образование. На предвремените парламентарни избори во 2006 година победи ВМРО ДПМНЕ и направи коалициска влада со ДУИ. Реториката на тогашната власт ги влошува односите со Грција. Преименуване Скопскиот аеродром Петровец во Александар Велики, исто како и автопатот Скопје-Солун. Самитот на НАТО во Букурешт во 2008 е погубен за Македонија. Грција ја блокира поканата за членство во НАТО, а тогашното ВМРО на Никола Груевски максимално го користи моментумот. Последна пресметка со неистомислениците беше објавена и таа траеше скоро цела деценија, резултирајќи во серија напади на демократското општество и граѓаните, во лични хирови и тапкање на земјата вместо. Единствената светла точка е масовната мобилизација на граѓаните, на кои им беше доста од криминалот, незаконието, притисоците врз медиумите и растечките изблици на национализам. Протестите генерално, а особено оние на медиумските работници и на студентите беа предвесници на една нова енергија и на едно ново време на вистински граѓански отпор. ГЕМ, значи, се формира како резон на излезот таква ситуација или јавноста да свати за што се работи и да допринесеме јавноста да разбере за што се работи. Значи, уште повеќе што медиумите тогаш беа скоро заробени и тешко да се најдеш медиум кој може да се пласираат поинакви информации или поинакви ставови. И затоа ние, мислим, дека храбри, можеби будали, некој со право има, може да и така да не нарече, сега прошетавме, значи, државата и тоа, да не кажи, изоревме 2-3 пати и мислам дека многу допринесевме на рефреш на свеста на луѓето за тоа што ни се случи. Фондацијата, паралелно на другата активност Граѓаните за Европска Македонија, водеше една голема кампања
која што го носеше називот Акција за Европа, во соработка со амбасадите на 14 држави членки присутни во Македонија, на кои што се обидувавме да ја промовираме идејата за што значи да бидеш членка на Европската Унија, кои се придобивките кои што граѓаните ќе ги добијат од членството, зошто мораме да се трудиме да одржиме соодветни билатерални, да одржиме добри билатерални односи со нашите соседи и практично на тој начин да се обидеме како фондација да дадеме придонес кон зголемување на јавниот притисок за забрзување на европските интеграции. Граѓанското будење всушност започна во 2008 година со протестот на архибригада, со што стана јасно дека си имаме работа со власт која е во состојба да потикне, охрабри, но и да покрие насилство. Во 2011 година се случи убиството на Мартин Нешковски и беше јасно дека власта е способна да покрие и убиство. Тоа понатаму беше потврдено и од бомбите кои што имавме можност да ги чуеме. Потоа следа протести на новинарите против апсењето и подоцна затворските казни на нивните колеги, следа протестите исклучително масовни на студентите кои што беа против реформите на високото образование со кои тие не се согласува и мислам дека тука го гледавме ние гласот и противењето на јавноста и воопшто на граѓанскиот сектор во однос на случувањата во тој период. Платформата за граѓанска политика Ајде ја формира група граѓани, граѓански активисти и интелектуалци во текот на 2014 година и таа беше продолжение всушност на многу активности што граѓанските организации и активисти ги спроведуваа, а се однесуваа на недемократските практики на власта во тоа време. Всушност платформата првата акција јавна во јавност ја имаше на 23 декември 2014 година пред собранието, кога 123 членови на платформата Ајде седнаа на столчиња пред собранието, символизирајќи го всушност парламентот и им кажаа на пратениците и на власта дека суверенитетот им припаѓа на граѓаните и дека политиката е во раците на граѓаните, а не во раците на партиските властодржци. Тогаш немаше многу портали онлайн кои беа критички настроени, затоа ние решивме да го основаме портал. Многу ни значеше оваа поддршка затоа што портал служеше како место онлайн сфера каде што се објавува други поинакви ставови и ставови кои беа критични кон власта. Мислам дека така и почнавме да ја градиме таа онлайн демократија која за жал не постоеше надвор од сферата од интернет сферата. Отворената борба на власта на Груевски против граѓанското општество не стивнуваше. Отвореното општество беше под сериозна закана, а проблемите се предлабочија со тогашната мигрантска криза, која беше резултат на граѓанската војна во Сирија. Поддршката на фондацијата дојде во време кога веќе и ресурсите на граѓаните беа исцрпени, навистина можеме да кажеме дека дојде во вистински момент, каде што можевме да излеземе на сите предизвици кои што ги донесе големиот број на бегалци, на мигранти кои што доаѓаа. Поддршката која даде фондацијата Отворено општество на Легис во однос на мигрантската криза беше од 100.000 пакети, но исто така на истоштените волонтери кои што веќе долго време работеат со бегалската криза волонтерски, даде можност да можеме да ангажираме професионалци кои што го имаат помошта на бегалците како професионален ангажман. И хуманитарната помош, но и плати за луѓето кои што веќе работеа на терен и кои што ги изгубија своите работни места затоа што волонтираа за една таква хумана кауза. Кога почнеа големите бројки, значи зборуваме за период летото 2015 година, се случија законските измени, државата избра еден модел кој што возможуваше на лицата кои што влегуваат на територија на Македонија да имаат 72 часа да поднесат барање за азил или да ја напуштат територијата на државата. Македонското здружение млади правници работеше во делот на правната помош, меѓутоа и она што е многу важно е дека ние се вклучивме и во регистрацијата на новите луѓе кои што доаѓаа. Предвремените парламентарни избори кои се одржаа на 11 декември 2016 година го оставија Никола Груевски без посакуваното мнозинство во парламентот.
Само 6 дена подоцна, лидерот на ВМРО ДПМН Никола Груевски го објави процесот на десоросоизација, кој во пракса беше оркестрирано институционално насилство и политички притисок врз фондацијата Отворено општество Македонија и 21 друга граѓанска организација. Граѓанските организации и граѓанските активисти, па и новинарите, кои што беа инаку мислечки, беа предмет и цел на хајка практично и вербален линч од страна на тогашната власт и медиумите кои што беа нејзина десна рака. Единствениот начин на кој што можевме да и се обратиме на јавноста, да и кажеме што се случува, беше улицата. Ние протестиравме буквално за секоја политика која што во тоа време власт ја носеше, а што политика која што значеше кршење на човековите права. И тоа доведе кон мобилизација на граѓанското општество и масовно учество на граѓаните во протестите за промени. Шерената револуција веројатно значеше тоа беше надеж дека граѓаните се будни и дека нема да дозволат никак повторување на тоа што до тогаш не се случуваше. Ноќта на 17 декември пред Државната изборна комисија Груевски држеше говор, од каде што јавно го објави процесот на десоросоизација, за да веднаш потоа практично го испратат и како соопштение тоа дека се случува последна пресметка со неистомислениците и со соросоидите и дека објавува дека еднаш за секогаш ќе се справи со соросоидите и дека ќе изгради, дека во Македонија е редно време да се изгради едно автентично граѓанско општество. Таа ноќ е позната уште као ноќта на долгите ножеви, се сеќавате. А месец дена потоа беше активирана и така наречената платформа, не знам како да ја кажам, Стоп операција Сорос, која што со купишта лажни информации, шпекулации и така натаму ја информираше, односно ја замајуваше јавноста околу активностите кои што ги спроведува фондацијата и граѓанските организации кои беа наши партнери и грантисти во тоа време. Но и паралелно со таа медиумска интензивна кампања се случуваше и институционалниот притисок, и тоа УЈП, финансиската полиција и јавното обвинителство секој ден со месеци, речиси секоја недела, секој ден доаѓаа во нашите канцеларии и ги контролираше документите. Се разбира, ништо не најдоа. Наудите покажаат дека граѓанските организации работат согласно законот и нема никакви прекршувања. Тоа беше доказ дека ова беше класичен политички прогон, кој што тогашните власти веројатно го користеа за да го стават да го доведат до зид граѓанското општество, но со атакот, директниот атак од овие инспекции кон фондацијата, мислам дека во тој период не беше таргет само фондацијата и граѓанските организации, туку атакот беше насочен и кон другите билатерални донатори кои што во тој момент беа донатори и партнери на фондацијата. Таа деценија на прогон и отпор во поновата македонска историја ќе биде запаметена како време-невреме кое ќе остави сериозни и длабоки траги во македонската демократија. Во оваа борба, граѓаните победија. Демократски избраа нова власт која брзо обезбеди решавање на деценискиот спор со Грција, со подпишувањето на Преспанскиот договор, што и овозможи на земјата да стане 30-тата членка на НАТО. Фондацијата, како и во неколку наврати претходно, прави напор лекциите од тоа црно време да останат научени и запаметени. Од Букуреш до Преспа е сублимат на едно време, една монументална публикација, прилично голема и робусна, која што ние нарекувме сведоштво на едно време. Сакавме со неа да оставиме трага, против вкуса меморија, да создадеме еден вид антитела, за да може да се препознаваат настаните. Да направиме еден вид колективен траен имунитет. Точно за да можеме да ги читаме знаците на станите кои би можеле да не воведат во нова или слична ситуација. За да можеме да реагираме против секаква аномалија и повторно ќе кажам за да не се заборави. Авторите во публикацијата се сведоци на тоа време. А тоа е едно време, не време, кое што беше прилично тврдо политички, каде што големиот број на граѓани, особено оние што не беа врзани со режимот на Груевски, имаа чувство дека живеат во неслобода. И токму тој елемент, неслободата или чувството дека не можеме слободно да искажеме
својот став, својата критика, својот протест и така натаму, дека може да бидеме казнети, затворени или не дај Боже нешто друго, беше главниот мотив за сето она што се случуваше пред таа публикација. На почетокот на 2020 година светот се соочи со здравствена криза предизвикана од пандемијата на COVID-19. Кризата предизвикана од пандемијата со COVID-19 е пред се здравствена криза, но и криза која што на површина исфрли и многу други проблеми, пред се економски, од економска и од социјална природа, и истата, како и секаде, па така и кај нас, најмногу ги погоди оние кои што и претходно беа на маргините и кои што и онака беа обесправени на некој начин. Свесни бевме дека мораме да одговориме и да им помогнеме на граѓаните во ова тешко време и успеавме да мобилизираме над $1 милион средства со кои што пред се обезбедивме хуманитарна помош за оние најзагрозените. Со почетокот на пандемијата, која што ја зафати нашата држава со COVID-19, Фондација Отворено општество Македонија излезе во пресред токму на најранливите. Тоа е ромската заедница во нашата држава, со тоа што обезбеди околу $270,000 заедно со помош на локалните граѓански организации кои се вкупно 10, со цел да им излезе во пресред на ромската заедница. Тоа беше хуманитарна помош во вид на прехранбени и хуманитарни пакети, токму на најранливата категорија на граѓани кои што не беа опфатени со системот на социјална заштита, лицата без лична идентификација. Сите тие добија во вид на помош од страна на Фондација Отворено општество, токму од овие хуманитарни пакети наменети за нив. COVID пандемијата која отпочна минатата година предизвика не само криза здравствена и економска, туку и сериозна криза во образованието. Фондацијата Отворено општество Македонија обезбеди донација од таблет уреди и интернет картички за 350 деца од социјално загрозени семејства. Истовремено фондацијата обезбеди донација во техничка опрема за 10 рурални училишта кои имаат настава на езиците на помалите етнички заедници. Фондацијата Отворено општество Македонија со цел да го ублажи продлабочувањето на ранливоста на нископлатените работници и работниците од неформалната економија, обезбеди фонд од $403,000 за поддршка на овие групи преку поддршка на граѓански организации. Поддржавме 21 граѓанска организација, од кои 15 работат директно на искористување, даваат итна административна поддршка за искористување на владините мерки за поддршка на нископлатените работници и работниците од неформалната економија и обезбедуваат бесплатна правна и параправна помош за овие работници кои што ги изгубија своите работни места. Овозможувањето на правна помош, посебно на маргинализираните групи на заедници, во нормални услови е сложен процес и се соочуваат со предизвици и тешкоти, но со појавата на пандемијата како нова појава вметнува нови предизвици и потешкоти, но поддршката на Фондацијата Отворено општество Македонија е безценета и е клучна алатка заедно со здруженијата на граѓани кои што нудат правна помош и бесплатна правна помош, бидејќи единствено овие здруженијата на граѓани и фондацијата беа единствените кои што останаа со заедниците и на кои што им нудеа, останаа блиски со заедниците и им нудеа правна помош и асистенција во остварување на правата и за време на COVID кризата. Дадовме поддршка директна преку локални граѓански организации за овој тип на работници, за текстилните работнички и за работниците од неформалната економија, за жените од текстилната индустрија, како и за работниците од неформалната економија, се обезбедува бесплатна правна помош, додека за жените земјоделки финансиравме дигитална платформа Домашно МК. Домашна.мк е дигитална платформа специјализирана за промоција и продажба на земјоделски производи од примарно и секундарно земјоделско производство, меѓутоа остава простор за промоција и на локалните автори и креатори, ракотворци, како и промоција на бизнис ентитетите во делот на руралниот туризам во Пелагонискиот регион.
30 години обстојување и присуство на фондациите Отворено општество на Балканот е една иницијатива со која што би сакале практично да обезбедиме еден приказ, еден пресек на тоа што уникатните идеи на нашиот основач Џорџ Сорос и неговата филантропска дејност овде во регионот, како и генерално идејата за отвореното општество, обстојува низ едно поблиско минато, бурно минато во овој регион, како истите се и денеска се уште живи и активни, и воедно да дадеме еден поглед кон иднината и да видиме кои се предизвиците и можностите со кои што се соочуваме, односно ќе се соочиме во иднина и на кои што евентуално би можеле да одговориме. When I first started my philanthropy, I didn't imagine that we would one day be commemorating such anniversaries. As you may know, I originally envisioned the foundations as being finite, and I said they would close down during my lifetime. And yet, we find ourselves here today. Триесет години се само миг во контекст на историјата на човештвото, но за многу македонски генерации, кои се родија и израснаа во ова турбулентно време. 30 години се цел еден живот. Живот минат во борба за подобра сегашност, но и непокор и надеж за посветла иднина. Фондацијата постои и работи со визија во некоја догледна иднина Македонија да стане подобро место за живеење за сите граѓани. Место во кое ќе се почитуваат основните човекови права, во кое ќе се обезбеди достоинствен живот за сите, владеењето на правото ќе биде врвна цел. Место во кое сите ќе се слободни, подеднакво да учествуваат во граѓанскиот, културниот и економскиот живот. Место во кое граѓаните се тие кои ги движат работите и се борат за промени кон подобро. Фондацијата останува и понатаму силно посветена на битката за отвореното општество и неговите вредности.